Привршува рехабилитацијата на една делница, транзитна делница низ населеното место Куклиш од регионалниот пат Р1402. Ова е една значајна делница која произлезе, нејзината рехабилитација произлезе од разговорите со местното население. Многу често ја спомнуваа како една од критичните делници во кое што постои одредени опасности за безбедноста на овие граѓани. Ние се заложивме максимално да заедно во соработка со јавното претпријатие за државни патишта, оваа делница да ја рехабилитираме во што е можно пократок рок. Дадовме ветување и еве, јас сум задоволен што оваа навистина наша заедничка заложба се финишира денеска и мислам дека ова населено место ќе добие една побезбедна делница. Зедовме и ние како општина дел од обврските со тоа што ги изведовме некои прокопи кои што беа неопходни за претходна активност пред да почне ова асфалтирање. Зедовме обврска да го подобриме осветлувањето на оваа делница, така да мислам дека во тој смер, во тој поглед ќе биде многу побезбеден овој пат. Заедничка соработка со јавното претпријатие за државни патишта, изведбата е на Македонија пат. Делницата е долга некаде околу 2 километри, со ширина од 6 до 6,5 метри. Ќе се изврши исто така и тампонирање на банкините, и тоа го зборевме, ако се сеќавате, пред извесно време, дека ќе се обидеме и на тој начин малку да добиеме во површина, и со што би се подобрила безбедноста. И јас од овој проект сум доста задоволен, мислам дека е квалитетно изведен, се работи за една поголема дебелина асфалтот од околу 7 сантиметри, која што исто ќе гарантира една поголема трајност и поголема издржливост на оваа делница, така да сите услови се исполнети, ветувањето е исполнето и навистина тоа треба на сите да ни претставува едно големо задоволство. Така, зборуваме за безбедноста на граѓаните од Куклиш, ова е сепак регионална делница. Да. Ќе ги поставите банкините, што е со тротоарите? Па тротоарите за сега ќе ги направиме со проширување на банкините, наредниот чекор, тоа го ветивме, така зборувавме, за да добиеме некоја поголема површина. Ќе видиме каде дозволува површината, бидејќи тие се навистина малку оскудни простори, каде дозволува ќе се изведат и тротоарите, тоа исто така е еден предизвик кој што треба во наредниот период да го направиме. Оваа делница најмногу го натангира населеното место Куклиш, меѓутоа е значајна делница и за сите граѓани од оваа општина, бидејќи е регионален пат, го користат и другите населени места, го користат и граѓаните од општина Струмица, така да мислам дека од повеќе аспекти е значаен овој пат.